Почитувани го следите неделното интервју на Радио Слободна Европа. Гостинка е пратеничката Маја Морачанин од партијата Дом, која е дел од владеачкото мнозинство. Госпоѓо Морачанин, сложното гласање на пратениците од власта и опозицијата за законот за финансирање на партиите предизвика реакции во јавноста. Зошто нема таква сложност за другите закони кои се од висок јавен интерес? Да, одлично ви е прашањето. Јас сметам дека треба да има сложност помеѓу пратениците, без разлика дали се од мнозинството или од опозицијата, за многу важни прашања и од друга сфера, еве конкретно како што се, например, прашањата за заштита на животната средина и климата, но и други теми во однос на справувањето со ковид кризата, со здравствените и социоекономските аспекти која оваа криза ги носи со себе. Инаку, во однос на прашањето за финансирање на политички партии, точно е, мислам дека јавноста веќе е информирана дека се намалени средствата за 30% за ова и за следната година од она што претходно беше планирано. И е тоа прашање за јавна дебата, и јас ќе се согласам, затоа што е тоа од широк интерес на граѓаните. Лично сметам дека подобар избор е партиите да бидат финансирани од буџетот, отколку да се остави секоја партија да наоѓа своји начини на финансирање, затоа што мислам дека тоа може да отвори врата за некои понатаму коруптивни сделки. Знаете, за мене е попроблематично финансирањето со донации, особено од некои донатори кои што има, да речеме, бизниси и така натаму, затоа што се отвара сомнеж дека доколку некој бизнисмен, бизнис фирма сеедно сака да донира за некоја политичка партија, дека тој би имал очекување во иднина таа донација на некој начин да му биде вратена. И затоа сметам дека е подобро финансирањето да биде од средства од буџет, а донациите, според мене, мислам дека и може комплетно да се укинат, да нема едноставно, иако се и сега ограничени, но да нема финансирање со донации, особено од фирмите. Од друга страна, меѓу пратениците од власт и опозицијата има несогласување за прашањето за одржување на онлайн седници. На што се должи отпорот? Јас не знам на што се должи отпорот. Имаше различни коментари и претходно уште кога се отвори оваа тема, дека ете не било во согласност со деловникот, наводно сомневања дека можеби ќе се злоупотребувало онлайн гласањето. Јас не се согласувам со тоа. Цврсто стојам на ставот дека собранието треба да биде комплетно способено да може онлайн да работи. И тоа е случај со повеќето парламенти и во денешно време со овие технолошко-технички достигнувања што ги имаме на располагање, тоа е изводливо, без при тоа да било кој има сомневање во релевантноста на луѓето, односно на пратениците што гласаат. Мислам дека ако се препораките сите што можеме да работиме онлайн со цел да го спречиме ширењето на вирусот, собранието дефинитивно може, е една од дејностите која може да работи онлайн и сметам дека тоа треба да се овозможи. Поставувањето на околу 3000 амандмани се чинам вкупно од опозицијата, практично значи блокирање на измената на деловникот, која предвидува да можат онлайн да бидат вклучени само пратеници кои што се во изолација или се позитивни на ковид, а другите да присуствуваат во собранието. Значи тоа се промените кои што се бараат со предлог измени на деловникот. Опозицијата бараше во собранието да биде изграден национален консензус за одбрана на македонскиот идентитет во преговорите со Бугарија, што за власта беше неприфатливо. Дали според вас собранието треба да постави црвени линии за ова прашање? Да, тоа е многу жешка тема во моментот и сензитивна би рекла, која сите не засега. Дефинитивно
Собранието е домот на граѓаните во кое треба да се дискутираат сите важни прашања. Мислам дека она што не би требало во овој период да се случува, па и во собранието и генерално, значи особено на оние луѓе кои што се на високи јавни функции, еве политичари, да се злоупотребува темата во дневно политички цели, би рекла. Сметам дека договорот за добрососедство со Бугарија кој го донесовме и едната и другата страна го потпиша и се усвоија во парламентите, е многу добра основа за надминување на овие прашања и предвидувањето кое што стои со договорот да се формираат мешовите историски комисии со историчари и од Бугарија и од Македонија е одличен начин и тоа е направено и според искуството и на други европски земји кои што имале некои отворени прашања во однос на историјата. Значи сметате дека процесот не треба да биде вратен во собранието? Ние во собрание сме донеле договор за добрососедство и соработка со Бугарија, кој предвидува формирање на мешовита историска комисија, која започна да работи, имаше и добар напредок, затоа што сепак е многу кусо времето во кое 2017 е донесен договорот. Треба време додека се формираа комисиите, да започнат да работат, потоа ние имавме избори. Евидентно е дека Бугарија ги блокира преговорите на земјава со Европската Унија. Постои ли некаква иницијатива во собранието за политики за млади, во насока, например, да нема нивно дополнително иселување? Во собранието неодамна повторно се конституираше клубот на млади. Тоа е едно неформално тело во парламентот во кое што учествуваат младите пратеници од различни политички партии и тие заеднички носат одлуки, стратегии, предлози за измена на закони и дополнувања во насока на обезбедување на интересите на младите луѓе. Тоа беше случај, значи за прв пат во минатиот мандат се формираше ваков клуб на млади и еве сега повторно се конституира клубот на младите во собрание и мислам дека е тоа многу важно тело кое што особено бидејќи во него се вклучени пратенички и пратеници од различни политички партии, од позиција, од опозиција, тие заедно во соработка со невладиниот сектор кој што работи на прашањата кои ги засегаат младите, можат навистина да придонесат да се реализираат оние приоритети кои младите луѓе ги засегаат и јас лично сметам дека гласот на младите треба да биде слушнат и испочитувани нивните барања и нивните визии во која насока сакаат да се движи македонското општество. Во тек е процесот за донесување на буџетот за 2021 година, зашто граѓански организации реагираат дека повторно се издвоени мал дел од средствата за животна средина. Зошто и натаму мал дел од буџетот се издвојува за толку големи проблеми како што се загадувањето на почвите, водите и на воздухот? Така е. Во континуитет многу малку средства од буџетот се издвојуваат за заштита на животната средина, генерално не само за загадување на воздухот, туку воопшто за заштита на животната средина и климата, иако за волја на вистината средства за оваа намена има и во други сектори, во буџетот, да речеме, на Министерството за транспорт, врски, во буџетот за здравство, во буџетот за економија, особено има предвидено средства кои што влијаат на намалување на загадувањето, но сепак генерално тоа се мали финансиски средства. И не можеме да ги решаваме еколошките прашања секако не со интензитет кој што сакаме и кој што ни е потребен, доколку не се одвојуваат финансиски средства, бидејќи еве и во процесот на пристапување кон ЕУ, поглавието 27 кој што се однесува на животната средина и климата, е едно од, би рекла, најскапите поглавија, затоа што треба навистина многу да се инвестира.
Деновиве вашата партија реагираше на одлуката на Висшиот управен суд со која останува на сила пресудата на Управниот суд за поништување на одземањето на дозволата на концесионерот за рудникот Иловица Штука. Дали со оваа одлука се отвара можноста за отварање на рудникот? Јас останувам на ставот дека рудник во Иловица нема да има. Оваа борба со отворање на рудник во Иловица трае веќе, чинам, 5-та година. Започна прво исто Казандол. Казандол се реши, се одзема концесијата. Мислам дека и таму има некоја тужба, но до меѓународни судови, не ме фаќајте точно за збор, но очигледно инвеститорите сакаат да ги искористат сите правни механизми кои им стојат на располагање, со жалби, со тужби и така натаму, за да се ги остварат своите идеи за отворање рудник. Но, од друга страна, факт е дека владата, кога ја донесе одлуката за одземање на концесија пред една година, за Иловица сега зборувам, апсолутно тоа го направи врз основа на издржани правни аргументи. И сметам дека од тука нема причина зошто би се сменила таа одлука и затоа сметам дека рудник во Иловица нема да се отвори без разлика на овие сите судски, правно, формални лавиринти низ кои процесот ќе тече. Дополнително, граѓаните апсолутно не сакаат да се отвори рудник, со право протестира, ги следевме сите процеси во изминатите 5 години, ние исто така бевме дел од тој процес и остануваме. Го донесовме законот за забрана за отварање на нови рудници кои користат од отворен коп, кои користат цијаниди и сулфурна киселина, така што тоа е уште едно ограничување. И факт е дека овие рудници од отворен коп ја загрозуваат и животната средина, и климата, и здравието на луѓето и дополнително штетно влијаат на економската благосостојба на населението. Затоа што тоа население главно се занимава во тој регион, еве каде што Иловица особено, тоа е во Струмичко поле. Луѓето се занимаваат со земјоделие, со туризам, со органско земјоделие и тоа е неспоиво со отворање на рудник кој што ќе загадува. Да не ги споменувам сите други штетни ефекти по животната средина во смисла на девастирање на шуми, на ерозија на земјиште, на загадување на надземни, подземни води и така натаму. И да се подсетиме, многу такви еколошки инциденти и катастрофи, би рекла, имало како последица од работата на ваков тип на рудници и во светот, а еве неодамна и кај нас бевме сведоци на излевање на јаловиштето од Саса. Така што нема ниту, би рекла, етичка причина за отварање на таков рудник, ниту пак од правен аспект, бидејќи одлуката на владата беше апсолутно издржана. И ние стоиме за тоа. Господјо Морачанин, ви благодарам за интервјуто. Ви благодарам и вам. Почитувани, го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.